Државата има и финансиски бенефит од ова, затоа што сите оние луѓе, отприлика 6000 луѓе ќе бидат во државата, ќе трошат средства, сите тие ќе останат во државата, делот за даноци, делот за компаниите, меѓутоа генерално ќе имаат сите бенефит, меѓутоа најважниот бенефит од се е тоа што ќе има македонски спортисти на вака големо натпреварување и ќе можеме преку тие спортисти да градиме нови идоли кои што, морам да бидам искрен, во изминативе години ни фалат. Ќе трасираме едни цели нови генерации од 14 до 18 години во 15 спортови, меѓу кои најголемите, значи, кошарка, ракомет, одбојка, 3 на 3, тие сите клубски спортови и многу други, значи, пливање, атлетика, џудо, таеквондо, стрелаштво, велосипедизам, бадминтон. Значи, гледате дека се работи за еден огромен број на спортови, во некои од нив сме на почеток, меѓутоа сите тие ќе ги искористиме да лансираме една нова генерација на спортисти.